Благодарам за процедуралното. Не се грижите за тоа дали моите колеги ме почитуваат. Почита се заслужува. Нешто ве боли глава, председател? Ако имаме аналгин, ве молам да ја дадеме, пошто ау вика. Да, браво. Па тоа е тоа кога позади микрофон зборувате се што, а велите дека ние од микрофон ве навредуваме. Не, ние имаме храброст да зборуваме на микрофон. А не како вас кога нема микрофон да велите дека ВМРО ДПМН е болест, дека сме чопори, не знам што. Ама медиумите добро би било да ве следат како се изразувате, особено како председателка на Комисија за образование, наука и спорт, професорка во средно училиште. Сега се повикувам на членот 93 од деловникот за работа на ова жално собрание, кој што во членот 1 вели дека председателот на собранието, во случајов председателка на комисија, го отстранува пратеникот од седницата кога и покрај опомена, односно одземен збор, го нарушува редот на седницата или употребува изрази со кои се нарушува достоинството на собранието. Како заменик координаторка на мојата пратеничка група, немам право да ве исфрлам од оваа сала, председателке, иако ме навредивте со тоа што кажавте дека јас вас ве клеветам. Но добро е јавноста да знае што зборувате, има снимки за тоа и нека гледаат кој злоупотребува собранието, кој навредува и кој се служи со вакви работи. Ќе ве прашам, председателке на Комисија за образование, наука и спорт. Зошто сте толку вознемирени дека треба да помине денес оваа седница и да се изгласаат овие две точки? Што толку не бевте вознемирени за онаа јавна расправа од 5 февруари, на која што го повикавме македонскиот ум да ни присуствува? Каква е почитта ваша спрема тие луѓе? Најголемите умови на Македонија беа дојдени во таа сала тој ден, дури министерката Царовска чинам дека едно и си замина. Многу работа има жената, не може да постигне да слуша таа универзитетски професори. Зошто тогаш не бевте вознемирени и денес се уште не сте вознемирени? Дајте конечно информацијата да ја составиме, па како комисија сте должни вие да изготвите извештај. Или и тоа ќе го заборавиме. Да го заборавиме и 8 септември според вас, затоа што 2 недели пројдоа, ништо не се случува, освен оние пиаровски маестрално подготвени, па те гаф на премиер, па те не знам закани со какви сценарија лоши сега ќе имало со пандемијава, па не знам некој нон-пейпер извадија со Јапона вчера дека ќе се бришел бугарскиот фашистички окупатор од спомениците. И кога веќе ова го споменав, каде е оној нашиот закон предложен за основно образование, каде што баравме учебниците по историја да не се чепкат? Или тоа е за вас банално? Банално е дека прошло многу време од Втората светска војна, ама еве од 8 септември 2 недели пројдоа. Се е за вас банално, се стана банално, па се чудам зошто доаѓате тука во собрание. Нема потреба, нема потреба. Се за вас ова банални работи, образование. За да го видите капацитетот на една држава, секогаш прво треба да проверите што се случува со образованието во таа држава. И нели ние овде ќе зборуваме, ќе се слушаме, ќе се аргументираме. Нема потреба од нервоза, нема потреба од навреди. За какви клевети зборува колешката Лазаревска, навистина не знам. Клевета ли беше закон за психотропни супстанции, опојни дроги? Каде е тој закон? Зошто исчезна? ВМРО ДПМН е нешто спречи или некој нешто забележа дека не е во ред, дека намерите се нечесни? Или ајде да останеме на темата образование. Го гледам колегата Александар Велјановски од Тетово. Се сеќавате на едно ветување на вашиот премиер дека гимназијата Кирил Пејчиновиќ 2017 ќе беше готова? Александар, готова е? Не. Ама затоа знаат да ги чепнат сега турците во Гостивар, зошто? За да дефокусираат, не дека нешто ќе сторат, не дека ќе почитуваат закон. Кога закон се почитувал? Никогаш држава не се почитувал кога Социјалдемократскиот сојуз е на власт, ама особено не оваа гарнитура на Социјалдемократскиот сојуз. Клевета. Што е клевета, колешке Жаклине Лазаревска? Пред Нова година што не држивте до раните утрински часови без грејање тука за да овозможиме 33 милиони евра на граѓански народни пари да се дадат на некој ваш повереник? Дали е тоа клевета, колешке Лазаревска?
Како не ви е срам? Пакетите за ковид пандемијата, колку ветувавте, колку завршија кај македонските фирми? Затоа ви велам, добро е што ќе започне кампањата, изглумете кој ден дека немате време, као нешто нервозни сте, ние ве кочиме, ама живо сум заинтересирана кога ќе почне кампањата да видам некоја снимка од некој настан во живо со граѓанин. Вие ги викате обични, јас не користам термин обични, сите сме исти. Ама со вас не сме сите исти. Со вас постои само власта и се останато. Вие сте закон во оваа држава, устав во оваа држава, вие сте судска власт, вие сте законодавен дом, се сте вие, се живо можете вие. И да ви пречи, не можете да не слушате, ама еве денес по некоја случајност добивме да зборуваме за процедурално и пак ќе повторам што ќе се случеше со нашето процедурално барање оној пат, да се стави на дневен ред информацијата за јавната расправа одржана на 5 февруари, на која што го пониживте најголемиот македонски ум. Ете толку вам, не знам како да кажам, не знам кои сите мерила критериуми. Нема веќе во оваа држава ни мерила, ни критериуми, ништо нема. Овде има само криминални серии. Мафија 1, Мафија 2, Рекет 1, Рекет 2, историја, нема историја. Пазаев го слушав, вели, пораката му беше до граѓаните, вели, да заборават што се случувало од 2017 до ден денешен. До 2017 ништо да не заборават, да го заборават оној период од Втора светска војна, тоа секако, немало бугарски фашистички окупатор, и да мислат на иднината. Сака да ни направи рез во меморијата. Ништо да не памтиме што се стори овие 4 години, а ништо не се стори, тоа ќе го памтиме, што ништо не се стори. Ништо не се стори. Па велите 4 години, кога лани го затворивме парламентот за да одиме на парламентарни избори, велите немавме мандат од 4 години, не можевме се да сториме. Па ајде да ги изброиме трите, ако може да се најдат најлоши години во владење. Најлошите. Еве во време на светската економска криза најлоши години, па да ги споредиме со вашите 3 години владење. Или оваа година, пандемијата, па сегде имаше пандемија, така велите вие. Пандемија цел свет го зафати. Јас не знам кој пат прашувам, дали има земја во светот што вака не се справуваше со пандемијата. Па имаме до 20 септември 6491 починат. Замислете. Во ера на интернет, на дигитализација што ја ветувавте, последниот официјален податок за починати од COVID-19 е 20 септември, а денес кој сме? 24? А што да речам за оние што починаа, а не беа од COVID-19, што се преку 12.000, а починаа затоа што ова здравство не беше организирано да пружа нега за останатите болни, хронични болни, оние што чекаа операција. Нив никој, ги ставме и ние на пауза. И сега ќе се ресетираме. Откако ќе завршат изборите, ама како ќе завршат, треба да ставите прст на чело. И не ви е денес најбитниот ден. Вашите најбитни денови пројдоа. Од 1 јуни 2017 до ден денешен. Требаше секој ден да ви биде битен ден. Битен ден да работите, да се жртвувате, да одговарате, а не да не доведете до 8 септември да ни изгорат живи луѓе и да велите дека таа тема е банална, дека треба да чекаме да заврши истрагата. Која црна истрага да заврши? Кои црни, како ги нарекувавте, крвави четвртоци, крвави понеделници, што кажете за средава? Црна пеплосана среда. И банално било да се зборува, лелекаат колешки во Тетово. Вие позади маска лесно ви е да лелекате. Лесно ви е да лелекате, уништивте се што допревте, а ветувавте многу, да. За жал, успеавте некого да убедите да ви поверува. Ама 4 години после тоа, од државава немаме ни да. Ова не е држава. Јас се чудам како ден за ден поминува. И како можете денес така да се однесувате и да кажувате дека некој овде вас ве клеветал. Јас навистина се чудам до кај ги наоѓавте овие зборови. Или по на вашиот премиер, па ќе кажуваме, ќе трескаме гафови, така ги учеле од пиар агенцијата, да лупнат по некоја глупост така да бидат смешни, за да се направи дефокус. Леле колку беше смешно тоа, ама не е смешно, трагично е. 14 луѓе изгореа пред 2 недели. Што треба друго да се случи? За денес да разговараме за закони, за предизборен маркетинг?
Абе, луѓе, ние секој ден овде требаше да се даваме. Вие ноќта на 8 септември ја преспавте, утредента во 10 свикавте ит на владина седница. Па кај го има тоа? Кај го има тоа? Утредента со најсилни обезбедувања отидоа во модуларната болница. Да, колешка Ирина, ве молам да ми одговорите дали ова клевета или најжалната вистина во Македонија, што има доживеано во време на овој состав на Социјалдемократскиот сојуз, не на останатите. Благодарам. Ова е тоа, ова е вистината. Колеги, јас